Значи, никогаш не било проблем од страна на угостителите, нито угостителската комора да ги почитува мерките кои ги предлага Комисијата за заразни болести, а ги носи како одлуки владата. Во последната одлука, владата покрај повеќето мерки донесе и одлука со која што бара и очекува од угостителите редарски служби, да дозвола кој не сме да влезе, со што сметаме дека се нарушуваат не само човековите права, туку едноставно од етички било како друг аспект истата не е мерка справедлива од страна на угостителите. Она што владата во меѓувреме искажа е дека ќе донесе соодветни и дополнителни правилници со кои што значи кој начин редарите ја вршат контролата, со оглед дека инспекторатите се оградија дека ќе вршат проверка на гостите дали се вакцинирани или не. Се сведува со голем знак прашање како тоа еден угостител ќе изнајде во моментот предари кои што ќе сака да вршат функцијата на проверка на сертификати на гостите дали се вакцинирани или не, а истовремено инспекторите кога ќе дојдат во проверка нема да ги проверуваат гостите дали се вакцинирани или не. Значи суштински никаква примена оваа последна одлука на владата нема дека во наредните денови ќе донесе соодветни правилници кои се смее да биде редар. Се поставува голем знак прашалник. Дали редарите ќе носат соодветни униформи? На кој начин они ќе се идентификуваат дека се редари? И уште поголем проблем со угостителите во момента нема да можат да изгледат лицата кои што ќе ја вршат функцијата редари. Што значи, како што напоменавте, не само што е избрзана и кратка одлуката за волк, проведе во моментов во угостителски обект, начинот на кој се без инспекција. Значи, во моментов, последната одлука со која што се продолжуваат угостителите да воведат редарски служби, не само што е избрзана и скорачна, но да се примени во пракса, затоа што се мирано, дали редари, кои треба, кои се може да биде редар, дали редарите униформи или нема да мостат. На кој начин редарите ќе се идентификуваат, односно ќе се кажат дека се редари и имаат право да ги спроведуваат одлуките на владата, без притоа да стварат конфликти со гостите. Значи, во моментот по големиот дел од колегите што ги контактирахме како гостители, не се во можност да изгледат лица кои што ќе ја вршат оваа редарска контрола, затоа што не сакаат да се нафатат да вршат проверки и селекција на гостите во гостителските обекти. Што значи, истата стапи на сила во понеделник, угостителите ќе се соочат дека нема да имаат лица кои што ќе можат истата да ја вршат. Значи, факт е дека самостојно угостителите ќе одлучат дали угостителските обекти ќе им продолжат да работат, дали ќе имаат услови да поведат редарска контрола и на кој начин ќе функционираат. Факт е дека ние како угостителски обект во понеделник, доколку остане се уште на сила последната одлука на владата, нашиот угостителски обект ќе го затвориме, затоа што ниту имаме услови, ниту можности да запостиме редарска контрола, ниту сакаме да вршиме селекција на гостите кои може да влезе, кои не може да излезе. Она што поголемиот дел од угостителите се искажа во анкетата што ние направивме, дека 90 и повеќе проценти очекуваат владата во наредниот период да повлече последната одлука и доколку таа треба во нареден период да се примени, дека ако ништо друго барем ќе отвориме дебата во која што ќе дискутираме заедно со гостите и со населението на кој начин може таа да се спроведе. Значи, преку период месец дена или два месеци или три месеци додека да се стигне на начинот на кој владата ги замислила тие работи. Да, значи факт е дека како комора очекувавме првиот ден или два да ги видиме состојбите кои што ќе се одвиваат како резултат на последната одлука и доставивме конкретно барање со кое што точно ги наведовме точките и причините поради кои бараме одлуката да биде. Очекуваме и очекувавме дека владата во најмала рака или министерот за економија и министерот за здравство ќе се јават и ќе не покана да ни кажат со кои проблеми ќе се соочиме доколку треба да примениме мерката. До моментов ние немаме дошла никаква покана, нито известување дали владата ќе го разгледа воопшто тоа барање или. Меѓутоа она што е факт дека ќе во понеделник, проблемите кои што таа одлука ќе ги направи во однос на угостителите, односно во случајот не толку се засегнати угостителите колку што сегнати граѓаните на кои што им е ускратено право јавни објекти како што се угостителските за да може да пијат кафе. Значи срамна е пораката од страна на министерот за здравство во која што беше условена и оценета дека ако сакате да пиете кафе ќе мора да се вакцинирате. Тоа не го личи на еден министер или на една влада која што треба да помогне во спроведување на одредени одлуки кои што ги бара од нас, а при тоа да се постави од страна на уцена дека истото нема да функционира доколку не биде спроведено онака како што они нови. Значи, она што го наумила владата во моментов да го побара да гостува со гостителските обекти, не може да се спроведе, затоа што не постои
та законска регулатива на начин на кој што ќе се спроведе. Не е спорно владата побара нешто угостителите да го направат или граѓаните да го почитуваат, а по притоа невозможно е да се спроведува одлуката на владата во пракса, доколку не постои соодветна законска регулатива и точно прецизирани упатства како сето тоа владата го замислила да се спроведува и контролира. Затоа што Државниот пазарен инспекторат се огласи за ненадлежен при посета и увид на лице место во објектот, дека нема намера да ги контролира гостите дали се вакцинирани или не. Што значи доаѓаме до една абсурдна ситуација во која што контролорите или редарите треба да извршат проверка дали се лицата што влегуваат вакцинирани или не, а друга проверка на вистина дали се лицата вакцинирани или не, не постои кој што може да се потврди кој се е влегол или не е влегол. И дали веродостојноста на документот со кој што влегол лицето е на вистина валиден или е невалиден. Значи, протестот е секогаш последна варијанта со која што, например, може да укаже на владата. Со оглед дека сакаме прво да укажеме на нелогичноста, ќе почекаме до понеделник што ќе одлучи владата, дали ќе ја задржи одлуката во пракса или не. Доколку и во понеделник остане во важност одлуката, ќе оставиме да проверат и да се осигураат дека во наредните неколку дена таа иста одлука не е во можност да се примени. Ако до крајот на наредната недела веројатно владата и покрај сите наши укажувања не ја укине истата, ќе мора да примениме на мерката на која што единствено владата реагира, тоа се протести пред влада до покрај на истата одлука.